Сликовницата е мој придонес кон зголемувањето на свесноста, прифаќањето, почитувањето. Иако се повторувам на секое, сепак сметам дека навистина треба да покажеме дека ние сите едноставно треба и заслужуваме, особено децата со атипичен развој, се деца, односно личности кои што си имаат име и презиме, кои што ги имаат истите права и не смее никој да ускратува нечие право. Секогаш кога ќе има нешто за Брајлово писмо, јас сум пресреќна кога е искуцано или испечатено на самото Брајлово писмо, затоа што не секогаш можеме, нели, ние дел од материјалите или било што не можеш да прочиташ ако не е испечатено. Многу ми е мило што бев дел од оваа промоција. Го направив со, така е, со една голема љубов заедно со мојата колешка Климентина Ѓоршовска, затоа што сакам се што може да се прочита и да биде достапно за децата, да биде на Брајлово писмо, затоа што писменоста ништо не може да ја замени со ништо, мислам, со ништо друго. Така да, ептен ми е мило што, ете, успеавме да направиме неколку примероци и на Брајлово писмо. Лично за мене, значи, се што може да биде достапно за секого, треба да биде, нели, и за лицата со оштетен вид.